Починатиот 78 годишен велешанец имал коронавирус. Неговиот резултат е позитивен, потврди од Центарот за јавно здравје во Велес. Велешанецот почина во средата рано наутро кога по неколкудневни симптоми на кашлање, плукање крв, температура, губење апетит, успел да стигне до тестирање, а потоа и до преглед на инфективното одделение во Велешката болница. Роднините кои утрово ја дознале веста велат дека пропусти мајка и неговиот матичен лекар кој цело време го лечел со парацетамол и иако ги имал симптомите, едва и го убедиле да го прати на тестирање. Откако му земале бриз, заедно со неговата ќерка отишол на инфективното одделение во Велешката болница. Според зборовите на ќерката, лекарката која го примила дрско им се обратила со зборовите: "Зошто сте го донеле? Какви врски сте фаќале за да му направат тест?" Откако му направиле епидемиолошка анкета, го пуштиле дома со образложение дека нема потреба од хоспитализација. Истата вечер тој починал. Роднините ја обвинуваат и Велешката брза помош која велат дека морале да ја молат за да испрати возило со кое сега починатиот го пренеле на инфективно одделение. Според нивните зборови, од брзата помош ги прашувале колку години има пациентот и ги убедувале да го однесат со сопствено возило или со такси бидејќи немале слободно амбулантно возило. Министерот за здравство Венко Филипче вчера рече дека случајот се испитува. Државниот санитарен здравствен инспекторат ќе го испитува конкретниот случај за да видиме точно зашто станало збор. Според укажувањата кои што стигна информации до нас, многу наликуваа на тие информации за пациентката во Охрид, така да ќе постапат и кога ќе заврши увидот ќе ја информираме јавноста. Од Велешката болница се уште нема коментар околу случајот. Портпаролот доктор Весна Николовска-Неделковска рече дека штом болницата изгради став, ќе го соопштат на јавноста. Роднините се во страв дали и тие се заразени. Од Центарот за јавно здравје велат дека на роднините ќе им биде направена епидемиолошка анкета и ќе бидат тестирани, а домот на починатиот ќе биде дезинфициран.